Членови на ЛДП бараат конгрес и смена на партиското раководство, кое, како што тврдат, сака партијата да ја внесе во владеачката коалиција. Преку соопштение ги информираа медиумите дека формирале иницијативен одбор за промени поради, како што велат, непринципиелната пазарџиска политика и недемократското водење на партијата, но нема никакви информации ниту потпис кој стои позади иницијативата. Тврдат и дека пред два дена битолското ЛДП отворило дебата дали партијата да се приклучи кон владеачкото мнозинство. Поголемиот дел од присутните бурно реагирале, понудата ја нарекле непринципиелна, затоа што уште не се ни симнати билбордите од коалицијата со СДСМ, но имало и неколкумина поддржувачи на идејата. Тврдат дека членството било информирано дека преговорите со владеачката ВМРО-ДПМНЕ течат и дека е во тек прецизирање на постапката. Но генералниот секретар на партијата тврди дека ништо од ова не е точно. Во Битола биле на семинар и панел дискусија и воопшто не станало збор за понатамошното дејствување на партијата. Немаме преговори со никого. Во моментов сме сконцентрирани на зајакнување на општинските организации во пресрет на локалните избори. Во партијата има одреден број на членови кои поради лични апетити бараат брзи решенија, но таквите одлуки се носат меѓу две собранија и Централниот одбор, кој ќе биде свикан во најбрз можен рок. Сѐ уште не сме донеле ниту една одлука како ќе дејствуваме на локалните избори. Претседателката на партијата Моника Зајкова неделава е во Соединетите Американски Држави како дел од собраниската делегација која ги набљудуваше изборите. По нејзиното враќање ќе биде свикана седница на Централниот одбор на која ќе се дебатира за понатамошните потези.